Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани, за само две години направивме повеќе во корист на граѓаните од 11 години. За две години ги зголемивме платите, пензиите, социјалната помош, минималната плата. Отворени се повеќе фабрики и повеќе работни места. Инвестирано е во патишта, исплатени и доделени субвенции. Со домаќинското работење на локалната власт, образованието и градинките функционираат непречено. Станавме предводници на концептот 50-50 на жени во политиката. За две години од заробеност постигнавме и достигнавме да имаме силна перспектива и обезбедена иднина. Од изолирана земја, сега сме земја светол пример за сите. Станавме 30-та земја членка на НАТО. Затоа, ве покануваме да ни се придружите утре, 7 декември, во 12 часот, во Центарот за култура Битола, на трибина со претседателот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и премиер на Република Северна Македонија Зоран Заев, градоначалничката на општина Битола Наташа Петровска и претседателот на Комисијата за спорт при Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Наумче Мојсовски. Ви благодарам.